Овие мали полуспроводнички чипови се клучни во битката за технолошка надмоќ, а сад сакаат да им го отежнат пристапот на кинеските компании. Претседателот Бајден се обидува да ги убеди лидерите на земјите сојузници да се приклучат на забраната за извоз на американска технологија на чипови во Кина, вклучително и холандскиот премиер Марк Руте, кој беше гостин во Белата куќа. Заедно работиме како да одржиме слободен и отворен Индо-Пацифик и искрено да одговориме на предизвиците на Кина. Нашите компании, нашите земји досега беа во чекор со она што ние правевме и нашата визија за иднината. Затоа денес со нетрпение очекувам да разговараме за тоа како можеме дополнително да ги продлабочиме нашите односи и да ги обезбедиме нашите синџири на снабдување за да го зајакнеме трансатлантското партнерство. Холандија е производител на ASLM, најнапредни светски системи за полуспроводнички литографии потребни за најнапредните чипови. Бајден сака Холандија да ја поддржи забраната за чипови на САД за Кина, која стартуваше во октомври, но се чини дека не е постигнат напредок по неговата средба со Руте. Не вршиме притисок врз ниту еден од нашите сојузници или партнери. Ние тесно се консултираме со нив, но тие сами носат одлуки. Напорите на САД да го прекина снабдувањето со клучна технологија за Кина започна од времето на администрацијата на Трамп. Бајден се обидува да ги консолидира и обедини сојузниците за напорите, особено оние земји со компании кои играат клучни улоги во синџирот на снабдување на индустријата. Јапонскиот премиер Фумио Кишида рече дека го поддржува обидот на Бајден, но не се согласи да се усогласи со обсежните ограничувања. Ова е голема промена и затоа треба да има координација, бидејќи тоа влијае на многу сложен синџир на снабдување што го опфаќа светот. Тоа е големо престројување. Значи има многу детали во рамките на таа поширока стратешка промена што треба да се разработи. Во меѓувреме, Руте не го спомна проблемот со полуспроводници, туку се фокусираше на руската инвазија на Украина, каде што сојузниците од НАТО работат заедно за да го поддржат Киев. Да останеме заедно и ова година и се надеваме дека работите ќе се движат напред на начин што е прифатлив за Украина. Во јули Конгресот усвои закон кој обезбедува 52 милиарди долари за зајакнување на домашното производство, дизајн и истражување на полуспроводници. Пекинг исто така многу инвестира во оваа сфера. Во 2015 ги представи плановите за инвестирање 1,4 трилиони долари во напредни технологии, со цел да се постигне 70% домашно производство со полуспроводници до 2025.